Ne-mi interesira to odat, ništa. Ne mi interesira. Oni i tija gledat da njih zemat pari što njih davat po 6.000 penzije. Ba ne gi u pičku maču, nema su... Ba ne gi u pičku maču, nema su... Абе, оно, добро, ама за колку време ќе биде? Додека гласањето ќе биде, после ќе ги спудат. Не, овие са странци, ќе отварало оружери? Така... Море е би и мајката на сите. Ага. Нема салам човек више. Тоа беше едно време Тито. Ага. Сега нема таков човек. Ага.